Inako javnite povici se odnesuvac za повеќе региони, и тоа за Берово, Битола, Валандово, Велес, Виница, Гевгелија, Костивар, Дебар, Делчево, Демиркапија, Кавадарци, Кичево, Кочани, Крива Паланка, Кратово, Крушево, Куманово, Македонски Брод, Неготино, Охрид, Свети Николе, Струга, Струмица, Прилеп, Пробишти, Прадовиш, Ресен, Тетово, Штип, Карпош, Кисела Вода, Газибаба и Чаир. Максималната површина за која може да аплицира еден понудувач е 3 хектари. Доколку предметот на понудата е земјоделско земјиште на кое се подигнати долгогодишни насади, истите треба да се со старост најмалку од 3 години. Закупот е во трајање од 15 до 70 години во зависност од активноста и од земјоделската култура која ќе се одгледува, информираат од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Право на учество имаат физички лица и домашни и странски правни лица. Физичките лица треба да се регистрирани вршители на земјоделска дејност или запишани во единствениот регистар на земјоделски стопанства или да се трговец-поединец на кој земјоделското производство или преработката на примарните земјоделски производи им е прележна дејност. Изборот на најповолен понудувач ќе се врши врз основа на оддалечеността на местото на живење, понудената годишна закупнина по хектар и правниот статус на понудувачот. Најнишкиот износ на годишна закупнина по хектар кои можат да се понудат е во износ од просечната годишна закупнина во регионот за давање и на земјоделско земјиште во државна собственост под закуп, постигната во последниве 3 години. За огласот за површина од над 3 хектари, покрај другите документи, понудувачот треба да достави геодетски елаборат и банкарска гаранција за учество во самата постапка. Понудите треба да се доставуваат во рок од 30 дена од денот на објавувањето на јавниот повик.